Почитувани гледачи, ве поздравувам од цалата Кале која полека се загрева за да го гости второто полуфинале меѓу ТФТ и МЗТ Скопје аеродром. Откако првото предвадена во населбата аеродром заврши во корист на актуелниот шампион на Македонија, МЗТ слабеше тогаш со 77 спрема 52 и порача дека има намера да се пласира во финалето 10-ти пат едно по друго или вкупно 16-ти во своето постоење во самостојна Македонија. Меѓутоа, ТФТ досега два пати слабеше против МЗТ оваа сезона. Всушност последните две гостувања на шампионот во оваа сала беа поразителни за него. Првото во финалето во Купот на Македонија таму во февруари, а потоа и во првото коло по почетокот на суперлигашката фаза, кога ТФТ славеше исто така со 73-69. Од тука има зошто легитимно да се надеваат домакините дека ќе преживеат во плейофот и ќе си овозможат мајсторка, барем ако ништо повеќе, во дуелот со фаворитот. Борис Милковски со истите играчи ќе настапи на вториот надпревар. Се реши за Кортон, Смит, за Бишоп и за Морган да бидат неговите четворица странци. Оној петтиот американец Майкл Мвабузор останува надвор од тимот. Еден тренер кој што направи бум оваа сезона со својата екипа, пред се затоа што го крена пехарот во Купот на Македонија. На спротивната страна, МЗТ Скопје со еден моќен ростер, со тим кој што може Александар Петровиќ на клупата да го командува, да го ротира и повторно да си дозволи резултатот да расте во негова корист. Барем така беше на првата средба. Еден тим во кој не смее да имат звезди, туку избалансирано сите придонесуваат и опасноста за противниците доаѓа буквално од секој играч на паркетот кој го носи дресот на МЗТ Скопје. Александар Петровиќ во серија од 10 победи е со МЗТ. Оваа последнава со ТФТ во првото полуфинале беше 10-та поред, откако 9 нанижа во 10-те кола од Суперлигата. Весели лица, распеани и на двете страни од трибините во Кале. Ова знаме е на домашната трибина, на публиката од Тафталиџе. Се најавуваше дека ќе има помош и од Костивар, тимот со кој ја завршија суперлигашката фаза и со кој практично се пласира во овој плейоф втор пат во две сезони играње во македонската кошарка. Лендриус Кортон, 23 годишниот предводник, барем поентерски на ТФТ, беше најефикасен на првиот меч со 13 поени, а истата улога во својот состав ја имаше другата 23-ка, Немања Милошевиќ, една блескава партија без да промаши за црногорскиот крилен центар и со негова помош практично во тоа второ полувреме МЗТ тргна кон победата. Повторувам, беше 77-52 со едно фантастично второ полувреме за аеродромци кој го добија со 40-21. По 20 поени тие постигнаа во секоја од двете четвртини, третата и четвртата, а вкупно примија 21 во цело второ полувреме. Од тука одбраната ќе биде веројатно фактор и на оваа средба ако профункционира, ако повторно успеат кој било од екипите да го стимна противникот по број на поени. Овие две екипи имале надпревари и со многу кошеви, со шутерски расположена вечер за играчите. Во нив не може баш да се предвидува, но кога одбраната е на високо ниво, МЗТ се чини има предност. Зошто? Затоа што ТФТ многу често се подпира на своите снајперски квалитети на ударот од далечина. Тоа беше проблем во петокот, затоа што биеше 3 од 18 за тројка со еден многу лош процент
и воопшто од поле. Ја гледаме судиската тројка, Игор Митровски и Зоран Митровски заедно со Александар Давидов ќе ја делат правдата на овој надпревар. Претходно да информирам, веќе заврши средбата од второто полуфинале, средбата број 2 меѓу Евроникел и Пелистер. Таму гледавме една интересна завршница, можевте да го проследите тој дуел исто така во директен пренос на МРТ3. Победа за кавадарчани 90-89 и тие успеаја да си обезбедат мајсторка против Пелистер, трет меч кој ќе одлучи кој ќе оди во финалето во вторник во Битола. Ако овде исто така успее да победи ТФТ, ќе гледаме мајсторка на теренот на фаворитот во вторник. Полека се наместија почетните петмина и во двата тима. Има промена кај ТФТ. Овде почетник, односно стартер, ќе биде со број 9 Страхил Николов, кој имаше доста солидна партија и за едно чудо ќе почне на местото на Амир Смит. Из профилни играчи, 200 сантиметри високи и двајцата, меѓутоа многу по-дефанзивно ориентиран Смит и ќе видиме сега како ќе биде ефектот во тимот на ТФТ со Страхил Николов од почетокот, но пред да видиме што било, се разбира ќе мора да се исчисти паркетот од овој прв навивачки потек од групата на Фемили Аеродром, од она карши нашите камери, се забавуваат, се разбира и ова е дел од надпреварите и било дел во минатото. Среќа нека е само картија, имало и многу полоши предмети на паркетот кога се играат кошаркарски средби, се да помине во знакот на спортското навивање. Посакуваме и порачуваме, се разбира. Дамјан Стојановски, капитенот на МЗТ, имаше исто така важна улога во победата во првиот дуел во Аеродром. Одигра добри близу 25 минути, речи си идентично со својот брат близнак Војдан, 24 минути и 40 на секунди, и двајцата постигнаа по 10 коша, и двајцата имаа по 4 скока, една асистенција повеќе имаше Дамјан, 3. Многу борбени и многу важни во она што не се мери со бројки и со статистика во одбраната, во тоа темпо кое го прикажува МЗТ во текот на сите 40 минути. Во стартната петорка на МЗТ, кој патем ќе го има првиот напад, повторно браќата Стојановски, повторно Роберт Рикич, Бреј Ајви и Куон Дејвис. Тоа е идентичната стартна петорка како и на првото полуфинале пред 2 дена. Се чини се исчисти теренот и може да почне суштински ова полуфинал, иако помина 4-5 секунди. Дејвис, па Војдан. Еве го Бреј Ајви. Добра асистенција, но немаше добра позиција Рикич за да ја материализира. Дејвис за тројка непрецизан. Тргна убаво на почетокот на тој надпревар во петокот, па направи на брзина неколку лични грешки, 3 многу рано, и одседи добар дел од средишницата на мечот на крај, и тој многу важен во триумфот со суштинско значење, со 12 поени и 3 скока. Еве го Страхил Николов, новото име во почетната петорка. Еден убав пик-н-рол со Александар Костовски, први поени на средбата за Николов, води ТФТ. Дамјан бара простор, ако не слободен играч, убаво го најде траекторија до обрачот и лесно положување за први поени на капитенот на МЗТ. Велам, ова ќе биде 10-то финале едно по друго. Деценија кои ја одбележуваат тимовите на МЗТ, се разбира во различен состав. Меѓутоа, Дамјан Стојановски е еден од оние кои многу долго се во тимот и придонесуваат со своите игри. Уште од 2012-та тој е член на тимот во сите тие титули и финалиња во последнава деценија. Еве сега офанзивен скок за капитенот. Ајви го мина Бишов, го најде Војдан.
ке проигрува со Рикич, овој се доближи до кошот доволно за да бие сега и офанзивен скок за Рикичот како не успеа во првиот обид. И лошо додаде, но Морган е невнимателен, некако ја добра таа топка во своја преградка и сега еве позиционен напад на ТФТ, иако помина неколку секунди, уште 14. Ландриус Хортон, Хортон за тројка, нема поени. Имаше многу лош шут од далечина, па и му требаше долго време додека да запали со прецизноста, со реализацијата Хортон. 1 од 6 биеше за тројка. Гледаме како се бореа Николов и Рикич за топка. Ке имаше овде офанзивен скок за Страхил Николов ако Рикич не направеше прва своја лична. Ево го Николов, Костовски. Многу амбициозно да се пронеде Николов во срцето на рекето таму. Беше прерано прекината играта уште пред да тргне на забивање. Оде Хуан Дейвис покажа чекори судиите. Имаше тука еден чекор уште кога ја прими топката пред да тргне на двочекор Хуан Дейвис. Хортон до Костовски. Многу скромен напревар одигра Алекс Костовски на гостувањето во петокот. Само 1 поен. За волја на вистината не се не обидуваше многу. Шутна само 2 пати. И тоа за тројка. Продолжува нападот на ТФТ. Бишоп, Морган. Ова е удар за 2 поена. Не го посака топката. Брз пренос на гостите. Војдан за Дамјан. Нема да се решува за да бие преку Бишопа. Добра одбрана на Морган против Рикич. Ако не да ја избие топка да барем да ги врати назад. Војдан преку човек. Тројка. Еве првата тројка на Војдан Стојановски, кој исто така биеше лошо за 3 во петокот, 1 од 5. Ке се повторувам со овие податоци, но има лоша шутерска вечер. Буквално сите за 3 поени. Ова е атрактивна блокада на Рикич, а први поени на Морган. А за лошата реализација се разбира, говори резултатот, само 52 поена на ТФТ и 77 доволни на мазата за триумф. Еве го Рикич со доминантно положување каде што царува тој под обрачите. 6-7. Ова е фаул во напад. Со една кисела насмевка Александар Костовски ќе проследи оваа судиска одлука. Имаше тука удар со контакт со раката во лицето на Билреј Ајви. Ајви и Војдан и Дамјан Стојановски. Еве го Дамјан, тешко ќе се снајде да игра со грб свртен тука, иако го чуваше Костовски, но многу брзо дојде Николов на помош и направи лична. Само да видам дали е сепак за Костовски е личната во таа нетипична центарска одбрана од него под рекетот, направи прекршок уште пред да дојде на помош Страхил Николов. Дамјан Стојановски, еден од посигурните кога се во прашање изведувањето на слободни, меѓутоа немаше таква можност на првиот меч. Ова се негови први обиди од пенал линијата и 2 пати е успешен за 9-6. Хортон добива блок од Николов, сега го има Рикич, тешко против него кога нема каде да пивотира, да дрибла. Николов амбициозно и успешно против Роберт Рикич. Страхил Николов прикажува една константна игра, 4-ти негов поен. Загубена топка, прифаќа Хортон,
Можност за ТФТ да се врати во водство рано во овој напревар. Морган. Нема тука ништо, но имаше среќа да ја врати топката. Нема уште многу време. Го фати на изненадување Рикич, кој некако се фокусира каде би додал Морган, а тој наместо тоа се крена и прецизно биеше за свој четврти поен. Еве водство на ТФТ, 10:9 на точно половина од првата четвртина. Ајви не се реши да бие, повторно доби топка, сега Дамјан, прецизен е Дамјан Стојановски, втора тројка за МЗ-та, по една за двајцата браќа близнаци. Бишоп Морган во дуел со Дейвис се чувствува расположен. Двейн Морган, засилувањето на ТФТ во пресрет на Суперлигата дојде од екипата на Феникс и не погреши Борис Милковски со неговото ангажирање. И уште една загубена топка на МЗ-та и нова можност за екипата на ТФТ. Овде ќе има две слободни фрлања од Дейвис е личната. Може би ќе имаше и дополнително, но не успеа да погоди Двейн Морган. Првите замени се прават една вистинска замена двојна за Александар Петрович. Рикич и Дейвис излегува од игра, а Бојан Крстевски и Немања Милошевиќ се на теренот. Дваесет годишен е Двейн Морган, дојде од Феникс, велом имаше просек од 18 поени и 7 скока по надпревар во 22 меча во она прва фаза од првенството. Осми негов поен. 14-12, но Бргу го менува тоа. Ајви со првите своји поени за 14-14. Одигра најмногу Бре Ајви во тимот на МЗ-та во петокот. Одлика е на Петрович да ротира многу, да не дозволува да се замори некој, постојано да има свежа петорка, свежи играчи. Само да го проследиме овој обитот. Втора шанса за ТФТ. Амир Смит се појави на теренот неодамна, влезе од купата и еве ги неговите први поени, а ќе има и дополнително слободно фрлање, бидејќи Крстевски го фаулираше. Двајца имаше покрај себе, Дамјан како бекап во позадина, а Бишоп беше, мислам, тој кој што ја украде топката и му овозможи на Смит шанса да бие, тој ја искористи, а еве го користи и дополнителното слободно фрлање Амир Смит, вториот по коефициент на корисност, по индекс на корисност во тимот на ТФТ на првото полуфинале. И повторно пукнатина во ова брамбена зона на ТФТ за да си најде уште еднаш пат до обрачот Бре Ајви и да врати на -1, 17-16. Во меѓувреме имаше замена. Адем Мекич е во игра за МЗ-та, тој го чува Хортон на граница на лична. Сега грешка на Джермейн Бишоп. Буквално ја испушти топката под налетот на Војдан Стојановски. Не имаше физички допир. Некако се разжести темпото, побргу течат нападите. Адем Мекич сега сакаше во простор, па и се разбраа со Крстевски, но тој задоти. Еве атракција! Амир Смит, едно од главните оружја на ТФТ цела сезона. Човекот кој што има само 202 сантиметри, 200 сантиметри ќе се поправам, а се бори со колосите од сите македонски екипи прволигашки. Ке има лична, но пред да ја врати Војдан Стојановски топката во игра, велат потребно било да биде избришана. Ајде да видиме кој што направи досега. Значи,
на брзина, ефикасна четвртина и затоа на брзина нанижаа поени неколкумина во двата табора. А кај МЗТ Скопје пошаренолика е листата со стрелци. Бреј Ајви може сега да ја предводи ако погоди, но не е важно тоа ако тимот поентира овој пат во името на Бојан Крстевски. Први поени за него. Джермейн Бишоп, добро е за ТФТ и тој да проработи. 22:18. Ова е ТФТ кој што го постакуваат навивачите со црни обележја. Милошевиќ, Војдан се помести со чекор влево, нема тројка во вториот обид, но се изборија за уште еден напад и еве го се поправа Војдан Стојановски. Тројка за 22-21 ја анулира она на Бишоп по предното. Сега Кортон од никаде ја изваде оваа топка, ќе има кош и дополнително слободно за Ландриус Кортон. Адем Мехич го следеше и тука на работ беше овој дуел. Крена раце македонскиот репрезентативец во знак дека се е чисто, но попусто. Кортон го постигна својот четврти поен. Петиот ке го чека во следна пригода. 8 има Морган, 4 има и Николов, 3 има Бишоп, Смит има 5. Војдан Стојановски не е силен колку Морган, ниту висок, но се дрзна да бара позиција за кош. Ке може од оваа страна. Многу итро го направи ова Војдан, штета не влезе топката, а добро го излета Смит, кој несомнено ќе го блокираше ако тајмингот беше добар. Костовски бргу ја пренесе топката. Морган, чиста позиција, голема далечина, не е проблем. Двејн Морган, слично како во петокот, еруптираше уште рано на преварот. Еве го и сега 11 поени од овие 27 на ТФТ на 64 секунди до крајот. Тој е главниот носител на играта во нападот на домашниот тим. 27:21. Водство на ТФТ кое може само да вети многу интересен напревар овде во салата Кале. Подсетувам дека се игра до 2 победи и дека ТФТ со овој меч, со овој реванш единствен на свој терен бара да се доведе во една ситуација во која ќе дојде меч на се или ништо. Тие се очигледно покажа многу ефективни во таквите ситуации. Никој не сметаше на нив во Купот на Македонија, но во тој елиминацијски систем току во таа ситуација се или ништо успеаја прво да го елиминираат лидерот тогашен Пелистер на првенството, а потоа и МЗТ Скопје во финалето. Од тука сигурен сум дека Александар Петровиќ најмалку што посакува е да се доведе на 40 минути да се види или не против тим како ТФТ кој што е многу непредвидлив во најдобра смисла на тој збор. Мекич, Милошевиќ и Крстевски останаа во игра. Војдан и Кристијан Николов кој што е единствената новина во петорката. Милошевиќ ќе се бара и од него освежување, еден импулс во нападот. Војдан прави добро се и во оваа ситуација и во претходната се ослободи еден школски скокшут, но токму исфрлањето на топката потфрли и го изневери. Ова е аут за ТФТ, затоа што Николов последен играше. Не знам колку се забележува замаглената атмосфера во Кале, но сето тоа придонесува за една вистинска спортска, кошаркарска сценографија овде. Виктор Ташовски, него спомнавме неговото влегување во игра. Во дуел на најниските во двата тима заработи 2 слободни фрлања. 20 години има овој млад плеймейкер на ТФТ, го доби дуелот со Кристијан Николов, но само ако успее да поентира. Беше автор на 1 поен само во петокот,
нема да може да оди повеќе од тоа, барем за сега, затоа што го промаши првото слободно. Имаше 3 скока и 1 асистенција и со тоа некако го обликува својот придонес. Но еве не успива на крајот. Излезе Николов победник од тој дуел. Уште 22 секунди до крајот на четвртината, Мазата има шанси да се извлече од оваа највисока негатива од 6 поени. 27-21. Војдан како да не знае која опција да ја одбере. Еве сега за Николов. Уште 5 секунди до крајот. Војдан ќе мора да бие. Војдан Стојановски прекусок. Уште 3 секунди за ТФТ, но Крстевски ја допати топката за малку, ќе погодеше Бојан Крстевски. А тука беше и Мекич, евентуално од одбојка да врати. Не сака и не сака за Мазата, но тоа е. Едноставно мора да се носите со секундите, десетинките, сантиметрите или милиметрите кои решаваат во кошаркарските мечеви. Една ефикасна четвртина која не наликува на ништо од тоа што видовме во петокот во првата пресметка, затоа реков дека не треба да значи ништо таа средба од аспект на некој репер. Еве, Морган 11 поени, Смит 5 поени, Николов, Страхил Николов и Лендрюс Кортон по 4 во тимот на ТФТ, а кај Мазата Скопје 7 има Дамјан, 6 има Војдан Стојановски, 4 Брејајви. И само уште двајца поентираа по еднаш Рикич и Крстевски, несомнено дека ќе бара повеќе од шутот, од нападот Александар Петрович. Иако видовме неколку чисти позиции, но не успеаја да реализираат кошаркарите на Мазата Скопје. За сега само 42% шут од поле, 8 од 19 за гостите. 68% е таа бројка кај ТФТ. Го гледаме најатрактивниот момент до сега, овој Цепелин, лансиран од Александар Костовски и екзекутиран од Амир Смит. Убаво е да се расположени и двата тима, да се гледа квалитетна и атрактивна кошарка, а потоа нека победува подобриот. Останува Ташовски во игра, како влезе во последните минути од првиот период. Костовски, сега со двајца брзи играчи ТФТ, Ташовски, отворен простор, тројка. Прва тројка за Ташовски во ова полуфинале против актуелниот шампион на Македонија. Мекич, Милошевиќ имаше време да погледне и да погоди. Продолжува непобедливоста на Немања Милошевиќ во дуел со обрачот на ТФТ. Нема промашување. Морган против Немања Милошевиќ. Добро загради Црногорецот и го принуди да сгреши американскиот кошаркара, сега лична од Костовски со намера да ја прекине потенцијалната контра од Мекич и чекаше таму Ајви напред. Искусно од некогашниот плеймейкер и на македонската репрезентација, а и на Мазата Скопје. Одигра Костовски една сезона за Мазата. 2013-14. Кристијан Николов против Костовски за Крстевски. Прекратко, инаку ќе важи поените. Беше фаулиран центарот на Мазата. Само да ја погледнеме уште еднаш оваа ситуација. Беше оставен сам и дури потоа дојде да коригира овде Амир Смит. А Маслинко малку задоцни во покривањето. Стрелец на 9 поени на првата средба Бојан Крстевски. Ниеднаш не застана на линијата за слободни. За
Затоа сега максимален. И бележиме за него поените број 3 и 4, а сега проблеми за Ташовски, едва изнесува и прифати Смит, овде ќе оди до крај, несомнено е тоа, дали се сопнал, очигледно да, Масленко одлично следеше и први поени за него од офанзивен скок, отвора шанса, Костовски, украдена топка, ова е намерна од Бреј Ајби. Ајде да погледнем уште еднаш. Да бидам искрен, не ни забележав кога лукаво тоа сето го изведе Александар Костовски и внимаваше на транзицијата на преносот на МЗТ и пресече. Тоа за Костовски само да погледнам, тоа е втора украдена топка. Имаше само една на првиот полуфинален меч. А сега веќе покажува дека има намера да се поправи од тој свој подпросечен ефект. годишен е Александар Костовски. Велам, имаше една сезона во дресот на МЗТ и ја освои титулата во 2014 година. Но затоа добро знае како е да се губат финалиња, дури 4 има загубено во македонското првенство, едно со Работнички, 2 во дресот на Куманово, едно во тимот на Вардар осигурување. Поради тоа што беше неспортска личност, сега и топка отстрана која му носи поени на Амир Смит. Извонредно игра ТФТ, еве 10 разлика по 1,5 минута во втората четвртина. 36-26 се подготвува Роберт Рикич да се врати. Мекич сега упорен, му се исплати, го награди топката. Први поени се тоа за Мекич, намалува на -8. Масленко се двоуми Ташовски, кратко. Се уште нема прекин за да влезе Рикич, кој седи овде покрај аутлинијата. Милошевиќ против Масленко. Милошевиќ се доближи доволно, сега ќе направи ролинг. Сето тоа оди мазно, искусно, глатко за Немања Милошевиќ. Украдена топка од Мекич. Забивање од Мекич. Гледаме еден динамичен, интересен надпревар кој што покажува дека не смеете да трепнете. Адем Мекич ја возврати практично она акција на ТФТ од пред некоја секунда, минута, не знам колку помина кога Костовски украде, па имаше потоа поени од Смит. Еве сега Мекич за серија од 6-0 за многу кратко време на МЗТ Скопје и резултатот е повторно жив, 36-32. Овде се може да се случи не до крајот на полувремево, во следните 60 секунди. Како одат работите, овде ќе гледаме меч со многу поени и со многу неизвестност. Но рано е да се предвидува, овде не е важна само динамиката, важна е константноста, колку ќе издржат со ова темпо и едните и другите. Се разбира дека за Борос Милковски предизвикот е поголем да се ротираат и да се распоредуваат силите. На минатата средба практично играше со 8 кошаркари. Ајде, не ме сваќајте буквално, но од оние со кои почесто беше на паркетот, само може да ги издвоиме настрана Сапунџиев, кој 5,5 минути одигра, Аргировски нешто над минута и Наумовски и капитенот Еди Стури кој воопшто не влегува, што значи само сумнина беа преку 8-9 минути или двоцифрен број минути. Но еве сега напад на ТФТ со непроменета петорка колку што можам да забележам. Амир Смит, Ташовски понатаму е во игра. Костовски. Бреј Ајби е задолжен за него. Костовски, тежок шут. Ајби колку што можеше попречи.
Мекич ја прифаќа топката. Николов. Точно 3 минути помина од почетокот на втората четвртина. Мазата се одбрани и сега е во налет да ја продолжи серијата од 6-0. Ајви, не знам дали ќе биде ова тројка. Погодува Ајви, тројка е. Во прв миг мислев дека згази на линијата, но не. 36-35 изгора натоа лична во напад. Ау, каков лош период за ТФТ. Па неверојатно е како пред само некоја минута и пол има 10 разлика и се чинеше дека полека земаат замав и ќе му се спротивстават на фаворитот од другиот крај на Скопје. Еве ова лична од Виктор Ташовски. Може би време малку да одмори, да се смири малку 20 годишниот плеймейкер на ТФТ. Останува сепак во игра сега. Имаше нова лична врз Брей Ајви од Амир Смит. Прва за него. Значи, 1 минута и 38 секунди од 36-26 до 36-35. Е, толку му требаше на мазата да направи серија од 9-0. А сега напаѓа. Само внимавајте, има 4 лични, тимот на ТФТ веќе направено. Од огромна далечина Мекич, преамбициозно, но Рикич се избори за да има овде нова шанса. Милошевич колку борбено и на крај морам да почекам. Овој воздушен карамбол резултираше со топка за Костовски и нема поени за Ташовски. Плодна бркотница, барем со интересни моменти, ако не секогаш со поени. Николов тргна тој да положува, ќе има само слободни фрлања. Призна лична Джермейн Бишоп. Еве ова оној момент ситуацијата кога Милошевич меѓу тројца успеа некако да ја извади топката, но немаше поддршка. Се враќа Морган во игра, Хортан, тука се Бишоп, Смит и Костовски. Ова се петмината кои ја почна првата средба, но ние се фокусираме на Кристијан Николов, неуспешно. Чека првите поени. Еве го првиот. Имаше 2 на минатата средба, но беше најдобар асистент во составот на мазата. 4 пати додаде за кош на некој од своите соиграчи. Хортон не се реши да оди покрај Рикич. Сега го направи тоа и си зема офанзивен скок. Врати назад за Костовски. Нема поени за Костовски. Амир Смит. Фаул врз него. Кој го направи? Мислам дека Николов крена рака од позадина, тој беше така е. Иако тука беа и Мекич и Ајви. Морган. Милошевич покрај него. Морган побрзе со скок на назад од табла. Двејн Морган. Тоа што седна на клупата не му го поремети ритамот. За него 13-ти поен. Ајви има слободен простор. Ајви! Ева го мазата Скопје во водство. 39-38. По серијата од 10-0, која заврши со тоа слободно фрлање на Николов, а потоа ја прекина Морган. Еве, продолжува. Ќе видиме дали ќе расте и понатаму. Важно пресвртот го бележиме некаде во втората четвртина на половина од неа. Нема ништо, нема фаул врз Хортон. Брз пренос на топката на мазата. Убаво размислуваше Ајви да го проигра Рикич, кој имаше дуел со Смит, но американецот е извонреден дефанзивец и знае да се постави, да спречи противник и без фаул.
Мекич ја напушти играта, Дамјан Стојановски се врати, го гледате веднаш притисок врз Хортон. Ландриус Хортон, само 23 годишен. Ова е лично од Дамјан, а на работ беше да ја врати топката во свое поле. Хортон дури малку погледна каде ете ова е тој момент и овој мал дуел со рамо беше причина зашто се огласија судиите и ја свирна првата личност за Дамјан. Еве уште еднаш. Ландриус Хортон ќе има дополнително слободно фрлање. Четврта лична за МЗТ во овој период. Прецизен е американецот, седми негов поен. Го враќа водството на 41-39. Дамјан па Николов. Николов ги разгледува опциите, но нема многу време уште за мислење. Ајби е лево од него, десно е Милошевиќ. Николов се реши на крај за ниеден од нив, туку за Рикич. Во ногата на Хортон и само 3 секунди и 3 десетинки ќе има овде за овој напад МЗТ Скопје. Сега Ајби отсвртување, многу тешка позиција. На крај што? Ова е скок за Страхил Николов на брзина, едно додавање квотербековско за Хортон, но немаше позиција за шут. Уште 4 минути до крајата полувремето. Бишоп, Николов има отворен простор, но не е така како се прашува Рикич. Со своите долги раце, 219 см високиот Рикич. Ајде што го запре нападот на ТФТ, овозможи ова тројка на Дамјан Стојановски да се случи. Втора успешна тројка за капитенот на МЗТ Скопје. 10-ти негов поен се израмнува со Ајви. Еве први поени од игра за Александар Костовски. 4 вкупно. На многу сличен начин возвраќа Кристијан Николов, 44-43. Се менуваат и двете екипи во водството, а уште 3 минути и 17 секунди има да се игра. Ова е NBA резултат, ке надминат 50 поени уште во првото полувреме. Како тргнале? Лична грешка од Роберт Рикич и тоа е негова трета податок кој што сигурно треба да го замисли Александар Петровиќ. Ке нема да остане во игра, да. Дејвис ке го замени. Нему е право на Рикич сигурно. Нема фаул, вели овде при седнувањето на клупата. Хортон. Ке биде важно како ке се однесуваат од пенал линијата и двата тима. Особено ако продолжи оваа тесна игра, нишалка на резултатот. На првата средба ТФТ ни не беше баш најефикасен, шутираше со 56%. 9 од 16, еве го сега Хортон со половичен ефект. Првото го утна, второто го погоди и доаѓа до 8 поени. Николов. Дамјан Стојановски. 4 четворки на семафорот каде што е резултатот. Еве го повторно Дамјан. Прва грешка во обидите за тројка на капитенот на МЗТ Скопје. 2 од 3 има сега. Морган. Колку добро се движеше оваа топка, си реков, ке продолжи со нов сигурен кош, но нема такво нешто. Николов. И тој не погодува тројка, офанзивен скок на Дејвис и лична од Хортон, која ќе му донесе златно шанса на Дејвис за поени. Има замена, Војдан Стојановски го игра на местото на Бреј Ајви. Ако Дејвис ги чека своите први поени. Само еднаш се обиде досега, имаше удар за 3. Непрецизен е и сега.
Не искористи оваа шанса американецот кој го засили МЗТ Скопје на почетокот на сезоната од холандски Фейнорд. Костовски, двајца покрај него, малку напамет кон Хортон, а признав американецот затоа што беше подвижна цел. Не беше баш мирен, добро, тоа е игра без топка, се разбира, но тргна на спротивната страна од онаја на која што се двиеше топката. Немања Милошевиќ, има ли објаснување за оваа негова игра? Што шутна, погоди. 44-47, МЗТ Скопје води на 2 минути и 8 секунди до крајот. Неверојатно игра црногорскиот крилен центар. И понатаму нема промашување. На првата средба биеше 4 од 4 од поле. Два имаше од игра, 1 од 1 за тројка. Еве го сега стигнува Немања Милошевиќ до својот 8ми поен. Значи, во моментов само Морган е двоцифрен со 13 поени. Не, ќе се поправам, Ајви и Дамјан Стојановски имаат по 10. Тие се најефикасни кај МЗТ, Милошевиќ дојде до 8, а Морган е како да нема доволно поддршка од останатите, барем во поентерска смисла. Смит има 7 поени кај ТФТ и тоа е се. Хортон, се извинувам, и Хортон 8 поени, но повторно е некако предвидлив арсеналот поентери на ТФТ. Хортон против Николов. Бишоп. Од него не достигаат кошеви. Бишоп покрај Дамјан Стојановски, го забележа Морган кој сам се избори да дојде таму до рекетот, лична направи Немања Милошевиќ. Побавен е во овие дуели и можеби затоа Морган се решава постојано да оди на влез во десно, на негова лева страна и успешно го поминува барем до сега 2-3 пати во текот на овој направ. Имаше веќе едно промашување, ова е второто од 3 обиди за Морган од линијата за слобода. Еве го 14-тиот поен. Останува на 50% ефект од линијата за слободни, 2 од 4. Веќе имаат лош биланс, 7 од 13. Кошаркарите на ТФТ од пенал линијата. Војдан за Дамјан Стојановски. Николов бие преку Бишоп, тежок удар, прецизен е Кристијан Николов. Ова е веќе друга песна кога се во прашање ударите за тројка на МЗТ Скопје. Повеќе од половина ги погодија, 9 од 17. Уште 70 секунди до крајот на полувремето. Водат гостите со 49-45, ке се поправам. Ова на Николов било удар за 2 поена, газел на линијата. Загубена топка, лошо додавање одново. Овој пат кон Бишоп од Костовски. И тешка беше неговата позиција, сакаше малку атрактивно. Последни 50 на секунди. Дамјан Стојановски. Повторно нема кош. 2 од 4 за тројка. Бишоп прифаќа, им се брза. Бишоп. Нема поени за него. Прифати Николов. Тешко е да се ослободи од двајца Дејвис и Дамјан Стојановски. А ова е лесна задача за човекот кој погоди од многу потешки позиции. Немања Милошевиќ. Беше најкорисен кошаркар на првото полуфинале. Ева го повторно оди кон тој епитет и на ова. 10 поени, 16 коефициент на корисност до сега.
Николов го поправа она што го пропушти во претходниот напад и намалува на -4. А она разлика од претходно +6 за МЗТ беше највисоката која ја имаше тимот на Александар Петрович. Дамјан Стојановски, уште 3 секунди, покрај Хортон, го почека да скокне Дамјан. Сега можеше и требаше да погоди од овде, кога веќе имаше чиста позиција од непосредна близина, но останува на 51 поен МЗТ и 47 примени. Некаде по минута и пол во оваа четвртина изгледаше дека ТФТ фаќа насока кон добивање барем на една предност почувствителна кога поведе со 36-26, но за само минута и 40 на секунди МЗТ се врати, направи серија од 9-0, а потоа го презеде и водството и еве по највисоки +6 на пауза заминуваме со 47-51. Видовме доста атрактивни поени, се надеваме дека второто полувреме ќе биде барем такво. ТФТ се бори да обстане во плейофот од македонското кошаркарско првенство и да го изедначи резултатот во ова полуфинале против МЗТ Скопје. Меѓутоа, на половина од втората средба овде во салата Кале, резултатот е во корист на фаворитот на гостите од Аеродром 47-51. Води МЗТ Скопје со еден пресврт кој го направи во втората половина од тој втор период, иако имаше +10 тимот на ТФТ, МЗТ почна да шутира подобро, го поправи шутот за 2 поена пред се. Имаше под 50%, сега има 11 од 19 тимот од Аеродром. Во таа категорија и понатаму е подобар ТФТ, 63%, 14 од 22. Но она што му донесе разлика на МЗТ беа веројатно тројките, 8 наспроти 4 погодени на ТФТ и повторно играчите од клупа, таа ротација која не дозволува да се почувствува никаков пад во играта каков што имаше тимот на ТФТ. И уште еднаш поени од втора шанса, многу повеќе користат кошаркарите на МЗТ Скопје и за сега ако може да се види нешто од бројките од статистиката, тоа би било тоа. Што се однесува до најдобрите поединци, Двејн Морган 14 поени по 10, Дамјан Стојановски кај МЗТ Милошевиќ и Ајби. Почеток на третата четвртина. Нов играч кај МЗТ е Дамјан Робев. Николов е со топката. Милошевиќ, Дејвис и Војдан се во петорката. Лоша додавање од Дејвис. Джермејн Бишоп прифаќа. Имаше една украдена топка и во првото полувреме, ова е втора негова. Ева го најдобриот поинтер до сега. Повисок е од Николов сигурно, но потоа не успеа против Дејвис. Промашување на Морган. Ова е лесна топка за Милошевиќ. Не знам, некако ми личеше дека има простор овде и за дополнително слободно фрлање, но не сум во право очигледно, иако се обиде таму нешто да направи Страхил Николов.
продолжува 100% ефикасност на Немања Милошевиќ. Ова е за него поен број 12. И со тоа е најефикасниот кошаркар на МЗТ. Подсетувам, на првото полуфинале имаше 13 поени на цел меч. Ова е лично од Морган, од Робев, извинувам. Прва негова по неколку минути на паркетот. Сега го чува Кортон. Николов на Костовски. Николов, Страхил Николов против Дейвис. Помина времето за напад. Зарем немаше никој да му соопшти, да му каже да се обиде макар од неизградена позиција, да ја испрли топката. Што е заправо тој си создаде простор и го мина Дейвис со едно убаво пивотирање, но не се важи кога ќе помине времето. Подсетувам дека во втората полуфинална серија Евроникл изедначи на 1-1 во победи против Пелистер, совладувајќи го со 90-89 порано попладнево. Ќе има мајсторка во Битола во вторник. А помина без мој коментар првото промашување на Немања Милошевиќ за тројка. Потоа следеше овој влез на Бишоп и личната грешка од Војдан Стојановски. За него прва на надпреварот. Џермајн Бишоп, кој во текот на суперлигашката фаза не учествуваше поради повреда, не учествуваше во 80% од неа, одигра само 2 надпревара со вкупно 30 на минути и не може да се извлече некој просек. Меѓутоа се очекуваат двоцифрен број поени од него ако сака ТФТ да изненади еден комплетен тим како што е МЗТ Скопје. На надпреваров го постигнува својот 4ти поен, до сега само една прецизна тројка од 3 обиди за 12 обиде. Еве го на 5 поени е Џермајн Бишоп, 25 годишниот Њујорчанец, роден во Квинс. Робев. Дейвис, испрлени надвор и тој и Дамјан Стојановски. Војдан се извинувам, Војдан по еден мал дриблинг си отвори простор за шут. Од сето скок на Робев. Повторно Војдан, топка бара Милошевиќ и ја добива затоа што е во добра позиција против Бишоп, направил лична. Џермајн Бишоп. Немања Милошевиќ, еден исклучителен кошаркар, многу корисен. Ево го тоа туркање. Костовски. Бишоп на влез. Оди до крај, но одлична одбрана од Војдан Стојановски. Робев. Фаул од Страхил Николов. И на брзина неколку фаули по 2 на двете страни, по 2 лични имаат веќе во овој трет период. И МЗТ и ТФТ. Милошевиќ ќе ја напушти играта, ќе одмори малку. На негово место Бојан Крстевски. Неверојатно заслужи Милошевиќ по 16 минути одиграни, 12 поени. Многу непрецизно за тројка Дамјан Робев. Го утна целиот обрач, прифаќа Кортон. Кортон собори еден противнички кошаркар, а вториот му направи лично. Бојан Крстевски. Добро се распоредени личните грешки на кошаркарите на МЗТ Скопје. До пред оваа втора на Бојан Крстевски 7 беа со по една. Само Роберт Рикич е во некоја критична зона со 3 лични таму уште на средина од вториот период и затоа долго време е на клупата. Веројатно ќе добие шанса кон крајот на овој трет квартал.
И понатаму највисоката предност на МЗТ се овие 6 разлик. Бишов. Костовски е некако отсечен таму десно и премногу солираше Бишов, украде топка. Војдан му ја препушти привилегијата на Бојан Крстевски да забие. 6 поен за центарот. Костовски па Николов. Хортон. Повторно Костовски. Многу агресивна и за сега ефективна е ова одбрана човек на човек од МЗТ Скопје. Ево го Костовски, добро лажно движење да го испрли Николов, но не успева да поентира. Топката излезе во аут за ТФТ од Војдан. Страхил Николов. Повратна од Костовски. Без слободни фрлања. Гуан Дейвис ја направи својата втора. Страхил Николов ќе има шанси да го зголеми своето поентерско конто. До сега 6 поени, има и 4 скока. Интересно е тоа што еве некаде на се уште не е половина од третиот период, а тој веќе игра повеќе од што играше во целиот надпревар во аеродром Војана Сандански. Не успеше не во првиот обид. Тогаш 12 минути и 55 секунди, но сега беше стартер и еве го поголема добива од Боро Спилковски. Успешен е во второто слободно фрлање. 1 од 2 за него во оваа категорија, 7 поени. Дейвис, Робев, Војдан. Оди Војдан, го мина Смит, сега против Бишов. Прецизен е Војдан Стојановски. Многу ова искусно школски го изведе против помладите противници од противната страна. Прво Амир Смит го помина затоа што е побрз од него, а потоа го намести овде Бишов. Ем да направи фаул, ем да има поени и дополнително слободно фрлање. Војдан Стојановски. Поен број 11. Еве највисоката предност за МЗТ Скопје, која се изедначува со највисоките плюс 10 кои ги имаше ТФТ во вториот период. 50-60 е во кале. 6 минути до крајот на оваа четвртина. Во сендвич влезе Хортон. Број 8 вели судијата, Робев втора лична. Неопходен е и тој во целата ротација, па макар и за овие важни прекини на играта, на ритамот на противникот. А Хортон до сега не се прослави на линијата за слободни, имаше 2 од 4. И повторно неуспешен. Во просек промашува по едно слободно на надпревар во суперлигашката фаза во 10 одиграни меча. А сега веќе 3 во трите наврата во кои застана на пенал линијата. Секогаш 50 од 100 успешност. 51-60 е резултатот. МЗТ напаѓа за ново рекордно водство на овој меч. Војдан кој да ги има конците сега во оваа фаза од мечот. Војдан Стојановски се направи добро со Бојан Крстевски, но беше прекраток во ова положување. Сега Робев кој да се повреди и згора на се нема ни да има топка за МЗТ. Аутот е за ТФТ. Ке може да продолжи Робев, момент на болка, ништо пострашно. Костовски. Маслинко, се извинувам, Николов. Еве тројка на Хортон. Асистенција на Страхил Николов. 12 поени за Ландриус Хортон. Втор обид, прва тројка. Војдан. Лево го има Робев, но некако како да ќе оди сам, чувствувам. Промашува Војдан за 3 поени, прифаќа Николов. Гуан Дейвис, 1
некарактеристичен шут, има многу високо кренати раце, едно исфрлање кое не личи дека е баш најглатко, но сосема доволно добро за Хуан Дейвис да постигне уште една тројка и да го доведе водството на МЗТ на 63-54. Намалува на повторно на едноцифрена, односно беше едноцифрена, сега е 7 Страхил Николов. Минус 7 со деветиот поен на Николов. Еве го другиот Николов, топка за Војдан против Костовски. Нема тројка за Христијан Николов, аут за МЗТ Скопје, претходно тројна замена во тимот на Александар Петровиќ. Излегува Војдан, влегува Дамјан и Роберт ја напушта играта. Мекиќ е на теренот, а Ајви ќе го замени Христијан Николов. Гледате, нови тројца играчи во престанативе 5 минути и сега може да видиме на дело како ќе се одрази свежината. Ајви против Смит. Побрз е, но имаше овде лична. Ова се поени. Ова се поени за Ајви. Уште еднаш гледаме. 65-56. Кортон на сила неуспешно, но тука е Страхил Николов. Неверојатно е како зрело игра ова 21 годишно момче. Секогаш е на вистинската страна од кошот кога ќе се одбие топката. Не троши топки залудно. Се разбира дека има по некое промашување, но сена се доста корисен кошаркар. Еве го неговиот 11-ти поен. Уште многу малку за овој напад. Дамјан Стојановски, трета тројка. 68-58. 3,5 до крајот на четвртинава. Дамјан преку Костовски, веќе и не му е важно кој има против него. Успева да бие со добра процент, добра реализација. Кортон возвраќа со 2 поена. Веднаш Ајви е на спротивната страна. Мекиќ. Дамјан Стојановски. Ајви. Бојан Крстевски. И тој погодува. Толку можеше да издржи Борос Милковски, а да не ги повика своите кошаркари. МЗТ се одлепува опасно, ова веќе не е играчка, иако овие 11 разлика не се ништо повеќе од највисоките 10 кои досега ги има во 2-3 наврата гостите. Меѓутоа, константноста на оваа предност на МЗТ веројатно е тоа што го загрижува Борос Милковски. Прават обиди неговите кошаркари, но предноста стои или расте. Од тука ќе мора нешто да се менува или да се одигра поагресивно во одбраната. МЗТ го најде својот шут за тројка, дефинитивно е тоа така. И ќе мора да се игра поагресивно, веројатно човек на човек. 11 од 25 со 44% реализација. МЗТ успева да го претвори во свое силно оружје ударот за 3 поени, а многу се тоа топки. 25 обиди за тројка за неполни 3/4 се навистина многу. Ако споредиме со првиот надпревар, во целиот меч има 24 обида, но тогаш само 8 реализирани тројки, а веќе 11. Тоа е тоа и шутот за двојка е се подобар кај МЗТ, 64% е веќе тој, а беше под 50, се сеќавате таму некаде на почетокот на втората четвртина, и затоа предноста оди нагоре. Многу помалку загубени топки на двете страни кога е во прашање споредбата со првиот меч. Само 8 на МЗТ, 10 на Тафта. 60-71 стои на семафорот. Ташовски е своевидно освежување по тајмаутот.
на местото на Костовски. Хортон против Мекич, знае да биде агресивен Адем Мекич. Хортон влезе топката, го посака. Не успеав да забележам, само да бидам искрен дали беше тројка, да. Не, двојка е ова, беше 60, значи 62. 2 поена за Хортон. Не успева да врати Дамјан Стојановски. Смит од еден на друг кош. Смит во напад. Невнимателен Амир Смит го понесе овој залет. Долг, речи си голку целиот терен и сега прави втора лична грешка. Но четврта е за ТФТ, Мазата веќе излезе од бонус. Дейвис, Ајви, Рикич се врати во игра кај Мазата. Ајви лошо додавање, одлично во одбрана Амир Смит. Го нема Морган во тимот на ТФТ, затоа Смит и Николов се заедно во игра. Еве го Смит против Рикич, како да се уплаши. Страхил Николов, Ташовски, поглед на кон часовникот, нерешителен, овде тешко дека ќе извади нешто добро. Топка за Мазата. Има проблеми во нападот, дефинитивно тимот на ТФТ, тоа го кажуваат и само 15 поени во оваа трета четвртина. Не со исти бројки, ниту со слични, но наликува овој развој на оној од првиот меч кога третиот период Мазата го доби со 20 спрема 12. Во моментов води со 20 спрема 15 во овие 8,5 минути од 10 предвидени. Се врати Немања Милошевиќ во игра. Дамјан не смеат вака да го остават, затоа што тој решета. Дамјан Стојановски, 74-62 плюс 12 за Мазата Скопје, четврта негова тројка, 17 поени, 16, пардон. Бишоп, Ташовски, оди повторно сам, сега за Николов, покрај Милошевиќ, имало лична во напад. Добро се поставил Немања Милошевиќ. Трета лична за Ташовски, колку што има и Бишоп. Еве го додавањето. Па и не беше баш мирен, стабилен нанос за Милошевиќ, но одлуката е против Николов. Последни 60 секунди. Милошевиќ против Морган, кој во меѓувреме се врати во игра токму на местото на Страхил. Мекич. Милошевиќ, отворен простор за него, нема поени. А сега Рикиш планираше да му ја врати од одбојка на Милошевиќ, но овој си ги смени местата со Морган. Напад за ТФТ, можност да се вратат на едноцифрена разлика, но за тоа им треба тројка. Хортон против Дамјан, не е лесно. Хортон за тројка, много непрецизно. Рикич прифати и ова е отприлика последниот див на ТФТ во третава четвртина. Прашање е дали ќе порасте оваа предност. Ајви за Рикич, ке нема поени, само две слободни фрлања за Роберт Рикич. 32 години има хрватскиот джин, висок 219 сантиметри. Извонредно засилување за Мазата Скопје. Дојде од тимот на Евроникел и ги запоседна оние категории за скокови, за прецизност, за 2 поени во статистичките категории на целата лига, зборувам, не за тимот на Мазата. 76-62 е највисоката предност досега на надпреварот плюс 14. 10 секунди за овој напад на ТФТ ќе мора да бидат поалармантни во наоѓањето позиција за шут. Костовски за тројка, прецизен Александар Костовски.
колку да не се замине на минус, на примен кош, туку со погодена тројка на овој мал одмор од 60 на секунди, односно 120 секунди до следната четвртина. Костовски се вклучи поентерски во овој меч, четврти негов поен, се извинувам, не четврти, туку веќе имаше 4, сега 7. Ова беше само 6-та тројка на ТФТ, но 14 обиди, што е сосема во ред просек за процент за тројка. Гледате бројките, овие 20 спрема 30 и 18 спрема 25 направија да има МЗТ двоцифрено водство и прашање е дали ќе има ТФТ мотивација во последната четвртина, затоа што тоа е гориво за овој тим. Јасно му е тоа и на Борис Милковски, на неговиот стручен штаб. Ако се случи некој налет, некоја низа, брза поени, некои атрактивни потези, па тука да се вклучи и публиката која за волја на вистината постојано е бучна, прави тука врева, пее и навива, може би ТФТ ќе има шанси да се врати. Но ако МЗТ продолжи со својата агресивна одбрана и со барем пристојна реализација во нападот, не знам како ќе може да се справи со фаворитот тимот од Тафталич. 16 поени за Хортон, 14 за Морган, кој по рецептот на првиот меч како да застана на таа средба имаше 13 поени сите во првото полувреме. Сега мислам дека е иста приказна. Почеток на последните 10 минути. Костовски сака да продолжи да искористи додека му оди од така неразумна далечина, но очигледно притисокот од часовникот на крајот од третиот период му годеше, сега не успеа. Дамјан Стојановски го има Ајви во секој момент ако посака да проигра. Нема лична, се бранел чисто Виктор Ташовски. Комплименти за младиот плеймейкер на ТФТ. Хортон напаѓа. Го има Костовски, го игра се Морган, Смит и Ташовски покрај него. Смит, Ташовски, мора да бие, сака да погоди, го има тоа, втора тројка. Виктор Ташовски и тој се наметнува како еден од играчите кои не смеат да се занемарат кај ТФТ. Доаѓа на 6 поени. Дамјан. Сега падна овде Рикич, инаку немаше ништо спорно со додавањето на Ајви. Нормално, Рикич бара да биде санкционирано ова влечење од Хортон. За волја на вистината, јас овде сметам дека имаше лична од американец. Не се виде најдобро во работа од екранот овој дуел нивен, но го влечеше за рака. Видовме и понежни дуели, а свирени лични грешки. Нема да пренедуваат, продолжува на преварот. Нов напад за ТФТ, нова шанса да се скрати од предноста на МЗТ, која изнесуваше највисоки 14. Ташовски за Костовски. Малку чекор назад во поглед на нападот. Морган. Одамна го нема. Морган! Кога е најпотребно и сега не дозволува да помине ова вака. Александар Петровиќ ги спирува своите играчи со тоа што повика тајм-аут. Резултатот е 71-76. Ова е тоа што говорев. Ваков некој налет му е потребен на ТФТ за да се потхрани желбата, вољата и инспирацијата кај овие кошаркари кои досега во сезоната покажаа дека се способни за враќање од бездна. Само да погледнеме, оваа серија на ТФТ е веќе 9-0.
76-62 беше на 7 секунди до крајот на третиот период, кога ја погоди тројката АЦ Костовски и еве во четвртиот продолжува со уште 6 поени, се на се 9-0 за ТФТ и само -5. Еве, добива пулс ова полуфинале, добива на жестина и на неизвестност. Верувам нема ништо да менува Смилковски, така ја истите 5 мина се во игра. Кашовски добива и понатаму доверба, а кај МЗТ Ајви, Милошевиќ, Рикиќ, Војдан и Мекиќ во игра. Мекиќ, Војдан Стојановски. Мислам дека тој го има квалитетот да биде одлучувачка рака. Ова не е ништо, барем не во корист на МЗТ. Топка за ТФТ и понатаму ова е почва да продолжи серијата на домакините. Одлична одбрана врз Војдан Стојановски, а овде Морган заврши работа. Кортон, Мекиќ го чува и понатаму. Има неколку остри дуели. Кортон сега го презеде Ајви. Кортон неконтролирано ја испрали топката, да, повторно дојде до него и од втора не успеа. Милошевиќ со дефанзивен скок. Лавовски се бори за да ја задржи топката, лично од Кортон врз Ајви. Ова е прва лична грешка за кого било во последната четвртина. А поминаа веќе 2 минути и 12 секунди. Само да погледнам за Кортон, ова е втора лична. Сега ќе гледа дали е неспортска. Ќе се послужат со репетицијата која понуди нашата режија, судиите на овој меч. Митровски, Игор и Зоран и Александар Давидов ја делат правдата. Само да погледнам Милошевиќ, 5 скока, имав некаков впечаток дека има повеќе, но на нив има и 3 асистенции, со 12 поени е еден од најкорисните. Погледнете каква статистика има Бреј Ајви, 12 поени, 5 скока, 7 асистенции. Заедно со Милошевиќ највисок индекс на ефикасност, на корисност, извинувам. Еве сега едно објаснување за Петровиќ, дека не е на топка, дека ова е лична. А не е неспортска очигледно. Ајви. Мекиќ има добра позиција. Амир Смит, ова се поени. Ова се поени. Ајде да погледнеме. Го изведе ова атрактивно, меѓутоа очигледно задоцнил некоја делница од секундата Амир Смит. Така е, паѓаше топката. Да. Ова се мери во децимали од секундите, но повторно ќе дојдат судиите за да погледнат. Ако се поени, Мекиќ ќе дојде до 6. Така е, 6 поени за Адем Мекиќ. Амир Смит останува без ниту една блокада на овој натпревар. Се уште, има време, се разбира, за да се поправи во таа статистичка категорија. Во која е трет во Суперлигата. Сега Ташовски загуби топка, малку се чуди очекувајќи дека не е од него овој аут, а извонредна одбрана имаше од Вили Реј Ајви. Ова се уште еднаш поените на Мекиќ без да го допрат обрачот. Само потврда за тие што не видоа.
71-78 и со тоа Мекич практично ја прекина серијата од 9-0 на ТФТ. Први поени беа тоа за МЗТ Скопје воопшто во овој период, а гледате поминаа некои 2,5 минути за да дојдат до нив. Војдан Стојановски, Бреј Ајви против Кортон. Ајви, сега Мекич, уште 5 секунди, Милошевиќ покрај Смит и Морган, тешко е, вади надвор за Ајви, тројка! Билли Реј Ајви по патешествието на Морган и тој дојде на почетокот на Суперлигата како едно засилување од Академија ФНП. Се вклопи добро со тренерот кој го водеше од почетокот на сезоната, Александар Петровиќ, исто така беше во тој тим. И еве го сега, еден од клучните играчи е на ова втора полуфинале, Бреј Ајви. 15 поени, 5 скока, 7 асистенции. Само Дамјан Стојановски е по-ефикасен од него. Има 25 години овој кошаркар. Бишоп Морган. Костовски. И понатаму тој. Топка за Морган. Не беше најдобра, затоа извади за Кортон. Уште 2 секунди ова се чекори. Се лути сега Кортон, ке имам техничка за него. Каква одбрана игра само Војдан Стојановски. Колку е агресивен. Не се мери тоа со бројки, можевте да го забележите досега. Она што се мери со бројки е дека се уште нема, односно има само една лична грешка. Тоа значи дека многу умешно ги бира моментите, тајмингот, интензитетот на своите потези. Поради техничката грешка на Кортон, Војдан Стојановски ќе изведе слободни фрлања. Добре дојде на му е за да го постигне својот 12-ти поен. Водството е повторно двоцифрено, 82-71 беше двоцифрено и со тројката на Ајви, 6,5 минути до крајот. Подсетувам дека ако МЗТ вечерва победи, ќе се пласира во финалето. 10 пат едно по друго. Кој ќе му биде противник, ќе дознае во вторник во мајсторката во битола меѓу Пелистер и Евроникел. Пелистерци играат за свое прво финале во кошаркарската историја на битола во самостојна Македонија. Евроникел ќе се обиде да направи реприза на минатата година, ако МЗТ овде победи. Интересно е тоа што МЗТ има досега 15 финалиња, Работнички има 20. И само во 3 наврата ниту една од скопските екипи, вечните ривали, не играле во финалето на македонското кошаркарско првенство од 29 колку што се одиграа. Во тие 3 играше Фени Индустри, предходникот на Евроникел. Продолжува мечот. 6:25 до крајот на надпреварот. Ајви, Мекич, Рикич, Милошевиќ и Војдан се во игра. Еве го Мекич, многу тешка задача да прифати топка со Морган зад себе, згора и тоа, на тоа и висока. Не успеа, Кортон веднаш отиде во против напад, во контра. Втора лична на Војдан Стојановски. И веројатно паметно и мудро е тој да биде чувар на Кортон во овие завршни лигови. Затоа што е наискусен, затоа што не само по години има искуство и во својата богата, широка интернационална кариера. И веројатно знае да биде најприседен против играчот во кој лежи најголемиот потенцијал за нешто да се стори, некакво чудо. Ајде, тука сега и Морган како
ново засилување, еден ветер од позадина за ТФТ и за Кортон. Продолжува мечот токму со нов обид на Кортон и лична од Рикич. Ова е четврта за Роберт Рикич. И повторна топка од страна се разбира, затоа што само трета лична тимска за МЗТ во оваа последна четвртина, толку има и ТФТ. А Рикич сепак ќе биде повлечен назад од игра. Не, веројатно поради четврта лична исто така е опомена. Меѓутоа, можеби корисно е да се има малку побрз кошаркар во рекетот, во ситуација кога Кортон ќе биде главната закана со тие влезови. Еве го сега Бишоп во таква улога. Нема ништо, велат судиите, само аут за МЗТ Скопје. И повторно одлична одбрана на Бреајви. Покрај него се залепи, рацете кренати, телото без наслон напред. Извонредна партија на кошаркарот кој дојде во аеродром со желба за титула, да стане шампион на Македонија. Имаше просек од 17 поени во ФМП Академија во 20 меча одиграни во регуларната сезона. Мекич, еве го сега Ајви, повторно за тројка, нема кош. Мекич е тука да прифати, но топката велат судиите се одбила од него во аут. Малку фали да добие и официјална опомена, а сега тайм-аут. 71-82. Да погледнеме што вели статистиката. 15 загубени топки на ТФТ, 12 на МЗТ. И повторно тоа не се многу кога ќе се споредат со 22 на ТФТ од петокот, од првиот меч. Меѓутоа сега и противникот е подобар во таа категорија. Еве една огромна статистичка разлика. 32 поена од играчите од клупа за МЗТ, само 15 од резервистите на ТФТ. Во останатите категории се горе-долу изедначени, малку повеќе скокови за МЗТ, 27 проти 25, а сега ќе проверам како стојат со офанзивните. На тој меч во петокот МЗТ значително и видно го надскока противникот во неговиот рекет, а сега е тука повторно близку 10 ТФТ, 11 офанзивни скока за МЗТ Скопје. Уште има време, уште е можно да се направи разлика која ќе го насочи овој натпревар на едната или на другата страна. Иако МЗТ веќе има разлика таква која ветува победа, плюс 11. Но подсетувам дека за минута и 38 секунди токму МЗТ постигна 9 поени во вториот период. Морган сега добива лична во дуелот со Милошевиќ. Четврта за МЗТ Скопје во ова четвртина. Следната ќе носи слободно. Морган. Милошевиќ е покрај него. Морган се крена на шут. Не е прецизен. Останува Двејн Морган на 17 поени. За сега најефикасниот на надпреварот. Хуан Дејвис. Мекич па Војдан. Ова е лична во напад. Тројката нема да важи. Очигледен удар со раката на Војдан Стојановски се ослободи непрописно, а сега Дамјан ќе влезе во игра. Еве го уште еднаш дуелот со Кортон. Со десната рака направи еден потех, овде ќе го видиме тоа подобро. Војдан Стојановски, не дека американецот не ја искористи оваа пригода да си помогне во личната. Дамјан е во игра на местото на Мекич. Кортон, сигурно дека ќе го мине Милошевиќ и ќе постигне поени. Дополнително слободно за Ландрюс Кортон. За
Немања Милошевиќ, трета лична грешка. И сега со неколкумина со по 3 лични, таков е и Дамјан, таков е и Мекич кој ја напушти играта. Рикич, подсетувам, има 4. Кортон досега половичен од линијата за слободни. Ајде да видиме ќе има ли концентрација во решавачките мигови. Шест од 11. 17 поен се изедначи со Морган. Ајви. Војдан го смирува, бара да се размислува и на времето. Дамјан врати за Војдан, тројка за Војдан, нема, се заглави топката, но ќе има фаул за тројка. Односно, Страхил Николов направил лична при шутот на Војдан Стојановски, па ќе изедува сега 3 слободни. Ајде да видиме уште еднаш, тоа е тој момент. Се склопија рацете на изведувачот и на чуварот. Два пати имаше можност досега да биде на линијата за слободни. 2 од 2 има Војдан Стојановски. Продолжува со максимален ефект и во третиот обид. Во суперлигашката фаза 10 од 13 биеше за од линијата за слободни. И полека покажува дека кога е потребно искуство, присебност, мирна рака, тука е тој. Направи многу голем потек МЗТ кога го ангажира на почетокот на оваа полусезона. Еве промашено слободно сепак за Војдан. – 84-76. Николов поентира. Што е сега аут за МЗТ. За Николов 13 поени. Ајви, Војдан. Повторно Ајви. Е отворена позиција за Дамјан, не успева. Тука е Милошевиќ, офанзивен скок и поени за Немања Милошевиќ. И кога имате неколку играчи што може да се јават како фактор на решавање, тогаш е тешко да се игра. Против нив се разбира. Морган промашува за тројка, Војдан ја прифаќа топката, а само да потенцирам дека Милошевиќ има 14 поени и 6 скока. Ова беше втор негов офанзивен скок. Кортон прави лична грешка. Четврта и негова. Прв играч за КТФ-та со 4 лични. Амир Смит е потребен. Потребно е да се закрепне во дефанзива. Понизок е од Двејн Морган, 2 сантиметра, но сигурно поскочен и поподвижен. Неуспешно од втор обрач. Свртен со грбот Николов. Страхил Николов. Милошевиќ, веднаш без размислување, преку Смит, погодува Немања Милошевиќ. Ако сакате джокер, ако сакате човек на одлука, тоа е црногорецот со број 23 во дресот на МЗТ. Бишов нема да шутира за тројка, ова е лично Дамјан Стојановски во дуел со Страхил Николов. И сега кого ќе менува Мекич, Војдан, затоа што има не затоа што има 4, има 3 лични, но веќе долго време помина на паркетот Војдан Стојановски и ќе биде малку одморен. Николов прецизен во првото слободно фрлање. Дојде до 14-тиот поен. Намалува на 78-89. Постојано е тука разликата од 10 до 12 поени.
Но проблем е тоа за ТФ. Да се одржува негативата може би беше доволно добро во третиот период, но сега им треба нешто посебно за да преживеат на оваа средба и во оваа полуфинална серија, а се помалку време за такво нешто. 2 минути и 10 секунди. Мекич против Смит. Чека топка Милошевиќ, Мекич од голема далечина, прекратко, топката падна директно во аут. Веројатно беше добра опција да додаде, сега се лути Александар Петровиќ и Милошевиќ овде. Спортски се поздрави со својот соиграч. Лична токма од Мекич, чија претходно нема да се смета тоа сепак за загубена топка, сакав да речам 15-та колку што има и ТФ-та, и тоа се смета за промашен шут, а ова е личната врз Хортон, кој сега ќе изведува слободни фрлања, ама затоа реков излезе од бонусот и потребно да биде прецизен ако сака овие ситуации да ги капитулира, да ги капитализира, се извинувам. Еве го два пати прецизен. Хортон доаѓа до 21 поен. Прв играч што ја крши 20-ката. Ајви, Дејвис, Мекич па повторно Ајви. Сигурна е топката кај 25 годишниот американец. Ајви против Костовски. Се реши за тројка и не погреши. Бирајте кој ќе биде херојот. Дали Бреј Ајви, дали Немања Милошевиќ, дали Војдан Стојановски со својата извонредна дефанзивна представа, но МЗТ полека го добива овој надпревар. 92-80 на 97 секунди до крајот на средбата. Бреј Ајви патем дојде до својот 18-ти поен. Со тоа е најефикасен во тимот на МЗТ Скопје, но не и најкорисен според индексот на корисност 21, а 24 кај Милошевиќ, затоа што ги говорев неговите бројки, 7 скока, има 4 асистенции, речи си обратни се бројките на Ајви. 7 асистенции, 5 скока. Кај ТФТ Хортон 19 поени, Морган 17, Николов 15. 9 има Амир Смит. Имаше слични резултати 82-90, 93-87 оваа сезона и двете средби што ги спомнав завршија во корист на МЗТ Скопје. Значи еден сличен меч и сега. Бишоп од свртување веднаш за тројка, на крај топката е за Дамјан. Дејвис. Ајви ќе почека малку да се потроши времето за напад. Николов покрај него прави лична. За Страхил Николов четврта. Александар Костовски ќе ја напушти играта и ќе се поздрави со публиката, затоа што нема повеќе да го игра веројатно Борос Милковски и одигран речи си најмногу Хортон има една минута повеќе поминато од него на паркетот, 36-40 досега Костовски. Виктор Ташовски на негово место. Нови 14 секунди за МЗТ. Милошевиќ против Николов. Оди Милошевиќ повторно со тој свој препознатлив ротацијски обид, но непрецизен овој пат. Николов се обрани. Ташовски. Го мина Ајви, не може против Милошевиќ. Николов успешен против тоа е Мекич. Уште 45 секунди, 10 разлика за МЗТ. Само сопствената статистика си ја подобри Страхил Николов со 17-тиот поен.
Ечи песна на делот од трибините каде што се навивачите на МЗ-та. Само да проследиме, Ајби пожртвувано падна во обидот да бие за тројка. Немаше лична врз Милошевиќ, тој се лути, а затоа свирена е нешто подоцна врз Мекиќ. И нема зошто да бидат гневни, незадоволни или лути некому, ниту навивачите на ТФ-та, ниту играчите. Оваа сезона за нив е од со ништата. И извонредно се представија во купот, му го донесоа првиот пекар на клубот кој беше формиран во 2018 година, кој само втора сезона е во македонската елитна кошарка и кој даде сигурно освежување, еден свој тон на случувањата по добрачите во македонските сали. Затоа, честитки за се што направија во оваа сезона, подобриот победи во оваа серија. Конечниот резултат ќе остане овој 92-82, последните 10 секунди ќе бидат искористени за спортски поздрав. МЗ-та Скопје е првиот финалист во овогодишното кошаркарско првенство на Македонија, откако ја заврши својата полуфинална серија со ТФ-та, совладувајќи го на гости со 92-82. Со чисти 2:0, МЗ-та ќе го чека подобриот од Пелистер Евроникел, кои ќе играат мајсторка во Битола во вторник, затоа што кавадачани денеска славеа со 90-89 во мечот на свој терен. МЗ-та само во првото полувреме или во првата четвртина и некаде до средината на втората беше во негатива и беше во рамноправен со тимот од Тафталич. Во вториот период, со една серија од 9-0, успеа да ја врати таа најголема негатива од 10 разлика и со тоа означи почеток на налетот кон нова победа. Во записникот со стрелците се издвоја Бреј Ајби со 18 поени, на кој додаде 5 скока и 7 асистенции. 17 коша имаше Немања Милошевиќ со уште 8 скока за своето име, а секако Дамјан Стојановски 16 поени, Војдан со 14 беа важни во тимот на МЗ-та. Кај ТФ-та 17 коша за Страхил Николов, Вейн Морган, најефикасен сепак беше Лендрус Кортон со 19. Ова ќе биде купно 16-то финале за МЗ-та Скопје, 10-то едно по друго во потрага по 9-тата шампионска титула. И понатаму трае песната во салата Кале. На спротивни делови од теренот сосема спортски и двете екипи се поздравуваат со своите навивачи. МЗ-та затоа што слави финале, а ТФ-та затоа што се поздравува со една блескава сезона која ќе ја одбележи историјата на овој тим. Се надеваме уште долга и плодна. Останете со програмите на македонскиот национален сервис. Кошарка, ново издание во вторник од Битола Пелистер Евроникел. Пријатно!